Stanić. Еден опасен центар што паѓаше во 5 метри таа топка. Тука голманот често е жртва на многу фудбалери кои знаат да натрчат, само малку да ја допра топката и да го изненадат, но сега за негова среќа никој не втрча и не го загрози. Страна Дејан Цветановски. Топка Барагешовски на спротивната. Убаво назад кон Маневски. Центар шут на Маневски. Гешовски! 2:1! Тоа е Благоја Гешовски. Ветеранот и човекот кој повеќе од една деценија постигнува голови за победа. Благоја Гешовски, победа шкупи 2:1.